se vraća trendot od 80. godini, povek je časovnici na jedna raka. Tri časovnici sin, dva se must have, a samo jedan časovnik ne bi go položil testot. За да дознаеме ништо повеќе за овој тренд, побаравме информација од прва рака во Бозиновски часовници и накид. Се враќа трендот од 80-тите години, повеќе часовници на една рака. Како воопшто тоа стана тренд? Swatch се појави за прв пат на светскиот пазар на почетокот од 80-тите години, кога направи бум со пластични и разнобојни часовници со уникатен дизајн и пристапна цена. Во тоа време се носеа по 2-3 часовници или повеќе на најразлични начини, значи секој мораше да биде што покреативен и тој тренд денес повторно се враќа. Значи како дојде до тој тренд? Секој купуваше свој часовници, не сакаше се ослободи од старите, потоа повторно купуваше нови часовници и луѓето одеднаш почнаа да носат по неколку часовници одеднаш. Денес овој тренд повторно се враќа и можеме да забележиме како младите носат по неколку часовници од Swatch, а тоа ни најмалку не изгледа чудно. Така што за сите обожаватели на Swatch, денес кај нас во нашите салони можат да ги најдат овие прекрасни часовници по пристапни цени и да си купат дури по неколку. Значи, за неколку децинската традиција на Swatch часовниците, тие станаа ултрамодерни и не означуваат само обичен часовник, тие се начин на живот, тие се имидж, а представуваат модна икона. И сега овој тренд повторно се оживува, а Swatch се враќаат на своите почетоци со новите разновидни часовници на Color Code колекцијата. Со Color Code колекцијата Swatch на пазарот повторно изнесе 10 прекрасни, сјајни разнобојни часовници кои што го вратија стариот тренд. За купени два часовници од Color Code добивате луксузна амбалажа заедно со 7 разнобојни штитници во неа. Пакувањето е луксузно и чини 800 денари, но Бозиновски часовници и накид го подарува гратис на секој кој што ќе си купи комплет од два часовници или часовник со прстен во иста боја.